За неисчистените улици, тротоари низ улиците во Велес реагираше и политичката партија Левица на социјалната мрежа Facebook и покрај издвоените 2 681 319 денари во општина Велес се изненадени од снегот и покрај навремената временска прогноза со која се најавуваше овој ладен бран и покрај издвоените пари за расчистување на јавните површини како сообраќајници, пешачки патеки и тротоари во општина Велес е во хаотична состојба. Сообраќајниците и тротоарите во централното градско подрачје се тешко проодни, а останатите споредни улици низ градот се целосно заборавени и непроодни. Со тоа им се загрозува безбедноста на граѓаните во Велес и Велешко, се вели во соопштението на Левица. При тоа оттаму додаваат дека општина Велес, како и претходните години, така и ова, има склучено договори со Делтапром, Изгрев инженеринг и Македонија пат за одржување на јавните површини во зимски услови, но и оваа година тешко се справуваат на терен. Бараме од надлежните институции ЈКП Дервен, Македонија пат и останатите сите предводени од СДСМ, што е можно побрзо да излезат на терен и да ја сработат работата за која земаат плата од народни пари, се вели во соопштението во постот на Facebook.